Стартуваше забраната за движење во шуми. До 5 август се воведува ограничувањето на движење на сите лица во шумските појаси во термин од 7 до 17 часот. Информацијата ја соопшти Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Во шумите може да се движат само оние кои имаат добиено соодветна дозвола од јавното предпријатие за стопанисување со државни шуми, Македонски шуми, како и субјектите кои управуваат со заштитените подрачја. Во периодот од 17 до 7 часот, дозволено е движење на сите лица во шумите и шумските појаси заради одмор и рекреација, на собствена одговорност за својата безбедност и обврската за нанесување на штети на шумата. Ограничувањето не важи за организирана тура на туристи за туристичко разгледување на шумите со стопанска намена и националните паркови на Република Македонија. За непочитување на одредбите од оваа забрана, од Министерството информираат дека лицата кои ќе бидат затекнати да се движат во шума без соодветна дозвола, ќе им биде изречена глоба. Казните се движат од 1500 до 2000 евра во денарска противредност. Од Министерството информираат дека забрането е палење на стрништа, плевел и други растителни отпадоци во ловишта и друг земјоделски отпад на земјоделско земјиште, како превентивна мерка за заштита на шумски пожари. За непочитување на одредбите од оваа забрана, исто така се предвидува глоба, и тоа во износ од 1500 до 3000 евра во денарска противредност.